Бугарскиот премиер Бојко Борисов заедно со премиерот Зоран Заев на 2 август ќе се поклонат на гробот на Гоце Делчев во црквата Свети Спас во Скопје. Тоа ќе биде и прв настан од одбележувањето на националниот празник Илинден. Владата ја објави агендата за чествување на 2 август, Денот на државноста, кој оваа 2017 година ќе биде прв што заеднички ќе го одбележат Македонија и Бугарија со присуство на бугарскиот премиер. Пред одбележувањето на Илинден, ден претходно, како што вчера објави премиерот, во Скопје во владата Борисов и Заев ќе го парафираат договорот за добрососедство меѓу Македонија и Бугарија. По положувањето на цвеќе пред гробот на Гоце Делчев, Заев најверојатно ќе замине за Подгорица, каде доаѓа американскиот потпретседател Мајк Пенс на средба со лидерите од Јадранската повелба. Во агендата од владата не е наведено дали бугарскиот премиер Борисов дополнително ќе присуствува и на некои други одбележувања од Илинден. На 114 годишнината од Илинденското востание и 73 годишнината од првото заседание на АСНОМ, претседателот Ѓорѓи Иванов ќе биде во Скопје. Според протоколот ќе се поклони пред споменикот на првиот претседател на Президиумот на АСНОМ, Методи Андонов Ченто, и ќе има свое обраќање. На Меморијалниот центар АСНОМ на Пелинце ќе зборува вицепремиерот за економски прашања Кочо Андјушев. Централната прослава за овој Илинден ќе заврши со настаните во Крушево. Годинава на Мечкин камен ќе биде спикерот Талат Џафери. Тој денеска не откри на кој јазик ќе зборува. Претходно делегација на собранието ќе положи свежо цвеќе на гробот на претседателот на Крушевската република Никола Карев, а пред почетокот на големиот народен собор на Мечкин камен во храмот Свети Никола ќе биде одржана и панихида. Владата годинава изработи и видеоспот за одбележување на Илинден со цел да потенцира дека овој празник има обединувачки елемент.